Нова канализациона мрежа е во фаза на изградба на улица Никола Киров Мајски во Брусничка населба. Се работи за проект кој ќе се реализира во повеќе фази, односно по завршувањето на изградба на канализационата мрежа ќе се постави и асфалт. Воведуваме, градиме атмосферска фекална канализација, водоводна мрежа и, се разбира, асфалтирање. Се работи за должина од околу 170 метри за канализација и водоводна мрежа и 130 метри асфалтирање. Штом завршиме со подземните градежни интервенции, се разбира на крајот дека ќе асфалтираме. Поставувањето на канализациона мрежа е само еден дел од предвидениот проект кој треба да се реализира во оваа населба. Целиот проект е некаде над 8,5 милиони денари, значи 8 милиони 672 илјади 189 точно. Се разбира, првата фаза, канализацијата, е некаде над 3 милиони и 400, втората фаза е скоро 2 милиони и третата фаза е над 3 милиони и 300 илјади денари. Значи, вкупно е негде над 8 милиони и 600 илјади денари. Јавното претпријатие Нискоградба од Битола се вклучени во реализација на првиот дел од проектот, односно поставувањето на канализационата мрежа. Се работи, значи, на канализација која е сепарирана овдека во случајот, значи посебно према атмосферската, посебно фекалната канализација, и висината или вредноста на дел во кој ние учествуваме во овој голем проект е околу 3 милиони 400 илјади денари. Во изминатиот период завршени се неколку тендери поврзани со изградба на водоводна и канализациона мрежа, што значи паралелно ќе се работи на повеќе локации во градот. Приоритет останува населбата Златен Рит.